Македонија трета на листата најреформски земји во светот. Светска банка денеска го презентираше најновиот извештај Doing Business. Македонија е прва во регионот по спроведување на реформите. Скокна за 37 места во однос на лани. Сега се наоѓа на 32-та позиција. Македонија скокна за 37 места на листата на Светската банка Doing Business за 2010 година. Сега се наоѓа на 32-то место меѓу 183 држави. Лани бевме рангирани на 69-тата позиција. Ова значи дека земјава е меѓу трите топ реформатори во светот, односно Македонија е трета земја во светот со најголем скок во однос на лани. Поголем скок имаат единствено Руанда и Киргистан. Во овој извештај Светската банка оценува 10 области. Од нив Македонија бележи напредок во седум. Најдобра е во категориите започнување бизнис, заштита на инвеститорите и плаќање даноци. Најтешко одат реформите кои се однесуваат на регистрирање на имот и затворање на бизнисот и добивање кредити. It's simple, it's fast, and it's very cheap for many people to start their company, and that is again important in times of crisis. When you want to create jobs, you want new companies entering the market. Macedonia has also amended its law on trade companies, which has increased investor protections. Again, now investors can be a little more assured that their money will not be embezzled, there will not, the conflict of interest cases, they will have their rights, and this is again a big improvement for Macedonia. Според вицепремиерот Ставрески, ова е најдобро признание за Македонија и за напорите на владата за подобрување на бизнис климата, но и одличен сигнал за идните инвеститори. Од сите земји во регионот, Македонија е најдобро рангирана. После нас се членките на Европската Унија, Бугарија, Словенија, Романија, Грција. Подолу на листата се и останатите земји од соседството.